Македонија испило 100 литри радиоактивно млеко. Мераба, ефенди, Скендербе. Млеко испило она. Абе, Аскер, овој што ми го даваш ти да го пијам, епа млеко е? Не е млеко. Епа? Епа ајран е. Епа браво. Ефенди, идеме накај куќата на Гоце, по сокак, седум, осум души. Башка од оваа страна, башка од оваа страна. Идем, гледаме гужва, лево, десно, никој не не гледа, напред. Друг застане, еден се напи боза, никој не го виде. Напред. Давам ишарет, обиколи, ишарет, обиколи. Обиколивме куќата, гледам горе свети. Обиколите уште еднаш, викам. Ѕвонам, женско. Учителот тука е? Не е тука. Епа кај било учителот? Вероватно у Кукуш у џез клубот. Ту, ја зај, бре. Епа тој со мој флаши, епа бизнис тера, бре, таму. Каур. Аскер. Одма, арач. Аскер, персонален данок, епа во крв. Ајде, гиф, ајде. Крвта ќе им го испиеме, ефенди. Да му го испиеме. Македонија е испило 100 литра крв си испило. Пумпај! Пумпај, бе, каур! Ајде ти, што е ова, само пола шише си наполнил, побрзо ајде! Копук еден, ајде! Пумпај! Што правиш ти? А? Ја жути се, имам прележано. Не знам да давам крв, па да се работи нешто. Затоа ли си вака жолт? Ајде! Каури, кога ќе се вратам, ова флашите пуни да бидат со крв. Абе, Скендербег. Кој си ти, бе, џаур? Ја кој сум? Сум Гоце Делчев, бе. Пети си од сабајле, Гоце Делчев. Кој дојде, Гоце Дел, и револуционер да не си? И ти си чул? Слушај, бе. Ало. Абе, ќе идеме у Битола да се жалиме кај валијата, бе, ти не се заебај со нас многу. Ќе идеме кај пашата ако треба, бе. Што е, бе, ова за пет флаши каутија, нели ти е срам на луѓе тука данок у крв им зимаш, бе? Што личи, бе, ова безобразлук, бе? Кој им зима данок у крв, бе? Сами дојдоа. Како, бе? 200 души од сабајле. Е, па ти си им рекол. Кој, бе, сами? Два дена у школа нема да идат ако даат крв. Кој, бе, сами? Ало, бе! Вака ли, бе, држава? Не ли ви е срам, бе? Револуционер не е заебанција, бе! Сакаме република! Сакаме република! Сакаме република! Сакаме република! Сакаме република! Сакаме република! А да излезам надвор, да видам. А? Не, ефенди валија, не, виж да разјарена маса, не дај Боже, некој може да погоди со спарадај. А што да правиме? Малку незгодно вака да седиме со скрстени нозе. Цел сат, вика. Ако остане до 3 сат, како ќе си идеме дома? Не, не. Па ја имам искуство на митинги, све тоа, бре, нема шанси. Ни од запад за тоа не ќе си одат. Абе, ќе излезам ја, ама да ги саслушам. Ма дај, биди господин. Видиш така, Бранко ако излегува на секој што му вика под прозор, па после бирото треба доле да му го става. Сакаме република! Сакаме република! Сакаме република! Готово е, готово! Ма не. А ти им давам ја република. Ау, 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 никако, никако. Па ти знаеш колку држави така се имаат заебано? Ти му даеш право за едно, право за друго, треќе, и онда тоа нема крај, па онда што више му даваш, мање се задоволни, па ќе ти бара јазик, ќе ти бара онда школа и тоа нема крај. Најлошо е на почетокот да ги испуштиш конци од рака. Па еве, еве ја, од мене да тргнам. Мене да ми каже некој се, еве ти република. Ја не го чивжем више ни под разно. Ма да, ја сега ќе идам, ја ќе го. Ефенди Валија, ја ова има да го направам пик пет. Веруј на мене. Република! Валијата да излезе! Република! Оставка ако треба да поднесе! Оставка! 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 Ве молим, ве молим. Момент. Јас се извинявам, али Валијата е презаузет и нема да може да ве прими денес. Мислим, стварно малку е неугодно, али тоа е сурова истина и најљубазно ве молиме да се разотидете. Ајде! Ајде, ви се молам, еден да не видам, ајде! Ајде, ајде, ајде! Оставка! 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 Ќе одиме кај Пашата! Одиме кај Пашата! Само Пашата знае како да ни помогне! Само он знае како да ни помогне! Одиме кај Пашата! Ма идите вие кај сакате, само пуштете го човекот тука, не може да работи, богати. Ајде! Одиме кај Пашата! Одиме кај Пашата! Одиме кај Пашата! Одиме кај Пашата!